По вчерашната медицинска интервенција, екс-министерот Милјан Акиевски утринава беше спроведен од чутка во кривичен на судењето од траекторија. Откако се одложи рочиштето за 3 септември бидејќи не дојде вештакот, обвинителката на СЈО Лиле Стефанова на станување му се обрати на Акиевски. Си го уништувате животот. Ова не е живот. Јанакиевски вчера бил пратен на клиника откако се пожалил на бубрежни болки. По добиените лекарства не бил задржан на болничко лекување во 8 септември, туку бил вратен во притворот. По прегледот од специјалист, сега Јанакиевски е под лупа на лекарски надзор во притворското одделение на Шутка. Тој понатаму одбивал да јаде. Штрајкувал со глад бидејќи по трет пат е во притвор. Таа состојба со одбивањето на храна, во врска со тоа имам информација само дека и народниот правобранител веќе бил кај него, ги кажал сите причини, зошто и како штрајк. Законскиот услов за прво ревидирање по службена должност е со истекот на 30 дена. Така ќе видиме, ќе размислиме дали евентуално ќе пуштаме некој предлог за промена на мерката притвор, бидејќи во таа насока да пуштиме предлог и барање, нема законско ограничување, но исто така нема ни обврска да судијата на претходна постапка, кој што во овој момент е надлежен да ни даде одлука. Во Скопскиот истражен затвор периодов имало вкупно 4 кои штрекувале со глад, но по разговорите е биле убедени да јадат. Но таков не е случајот со Јанакиевски, велат оттаму. Екс-министерот во притвор влезе пред 2 недели за истрагата со шпанските скали и парцели за хотели на обвинителството за организиран криминал. Обвинителството го гони и како еден од нарачателите за собраниските инциденти. Против Јанакиевски има 5 судски процеси со обвинени од СЈО.